Младата Или Колевска, 32-годишна кривопаланчанка, е самоохрана мајка. Неодамна на социјалните мрежи отпочна иницијатива за помош на Колевска, која ја иницираше една нејзина пријателка и познајничка, а не можела да остане имуна по телефонскиот разговор со Ели во кој дознала за нејзината голема мака. Ели се соочува со болест за која е неопходно да биде подложена на хемотерапии, но за жал за истите нема доволно финансиски средства, а нејзиното семејство не може да се справи со големата мака и товар кој им го задел животот. Поради тоа апелираме сите кои се во можност на отворената жиро сметка за донации да донираат финансии, секој во рамки на можностите, за да помогнеме Ели да продолжи со животот во кој повеќе од доволна и е борбата со која се соочува како самохран родител. Свој придонес за помош веќе даде иницијаторот на акцијата Славица Величковска. Центарот за аудиовизуелни уметности Крива Паланка ги донираше средствата од премиерата на претставата „Го играме Чехов“, а кон акцијата се приклучија и бројни хуманисти, граѓани и пријатели. Здружението за поддршка на лица со попреченост „Хендикеп Плус“ во сабота, 12 август, кај Градскиот музеј во Крива Паланка поставија собирен пункт за донации за оваа намена. Во секој случај, сечија помош е повеќе од добредојдена, па и ние како медиум упатуваме апел за помош, а донации може да се достават на објавената жиросметка.